Mendoj që të gjitha forcat politike të gjejnë Сметам дека сите политички сили треба да изнајдат енергија që t'i afrojmë qëndrimet за да ги доближиме ставовите, për të patur sukses за да имаме në materializimin успех во реализација, материјализација që tani më botërisht на целите кои што веќе janë të njohura, јавно се познати, realizimin e а тоа е реализација në palën greke, на договорот со грчката страна, që të hapim rrugë për sukses за да го отвориме патот на успехот plotësimit të standardeve кон исполнување на стандардите dhe pranimit të Maqedonisë и приемот на Македонија како членка në NATO. на НАТО. Која е најголемата пречка? Si dhe Како и hapjen e negociatave për anëtarësim në Bashkimin Evropian. отпочнување на преговори за членство во Европската Унија. Po. Këto janë dy çështje Овие се две огромни прашања. Për të patur paqe, stabilitet, за да имаме siguri, мир, стабилност, сигурност, zhvillim ekonomik, како и економски развој и иднина. Dhe përpara këtyre qëllimeve пред овие цели nuk duhet vënë qëllimet не треба да поставуваме të politikave ditore цели од дневна политика të politikave или parciale од partiake. парцијални партиски политики. Повели. Сакав да прашам што е најголемиот проблем во овие разговори? За кое прашање има најголемо несогласување меѓу владеачките партии и опозицијата? Mendoj që dallimet janë Сметам дека разликите rreth marrëveshjes së arritur, околу постигнатиот договор që është e drejtë demokratike që dikush и е демократско право некој да не се согласува со договорот. Por përderisa është paralajmëruar referendum, се додека е најавен референдум, секоја страна, секоја од страните може vullnetin e vet, да ја изрази својата волја edhe vota kundër është demokratike. И гласот против е демократски глас. Што доколку не успеат лидерите више да се договорат? Mendoj që ne alternativë Јас сметам дека ние немаме друга алтернатива. Ако некој има друга алтернатива, Le ta paraqesë. нека ја претстави. Има ли политичка криза во Македонија, ако не се решат прашањата кои што се отворени? Целите на ВМРО. Aktualisht mendoj në Maqedoni ka një Сметам дека во Македонија се води еден диалог во моментов. Ka takime. Има средби, многу средби од сите политички средби, политички партии во земјава. Në drejtim Во правец të duhur, tash për tash gjërat Во добар правец сега за сега се одвиваат работите. Do shohim sonte И ќе видиме вечерва gatishmërinë која е подготвеноста, но и ставовите на опозицијата. Sigurisht që opozita duhet të jetë pjesë. Сигурно дека опозицијата мора да биде дел од решението. Дали претедниците може да се излезе од Zgjedhjet e parakohshme mund të jenë dalje nga kriza. Nuk mendoj që Не мислам janë zgjidhje. дека изборите се решение. Zotëri Ahmeti, një pyetje e parë është, çka nëse VMRO-DPMNE nuk e pranon propozim ligjin për ndryshimin e kodit zgjedhor, ju atë do ta votoni në Kuvend? Dhe e dyta, në lidhje me kongresin, kur do ta mbajë partia, a ka kandidat pretendent dhe ju vetë a do të kandidoni për zgjedhje? Po filloj te e fundit. Ќе почнам од вториот дел. Има многу поголеми одвивања отколку Конгресот на Демократската унија за интеграција. И тоа во вакви токови кои што се многу значајни, секогаш го одлагаме Конгресот. Во однос на кандидатурата за претседател на Демократската унија за интеграција, никогаш не било спротивставено, секогаш било отворен простор за кандидатури. Për kodin zgjedhor. Dje qeveria И за избирачкиот законик. Имаме неколку отворени прашања кои што во моментов се разговара за нив и бараме патока за да излеземе од овој момент, кој што го попречува развојот на понатамошните процеси. Без државна изборна комисија не може да организираме ни референдум или било кое.